Повторно одлагање на преговорите за Северна Македонија и за Албанија би можело да има драматични последици за целиот регион, порача еврокомесарот Јоханес Хан во интервју за агенцијата Европа. Според Хан се работи за кредибилитетот на Европската Унија. Земјите членки сами го одредија јуни 2019 како датум за одлуката за отворање пристапни преговори со Северна Македонија и Албанија. Одлагањето би можело да има драматични последици врз целиот регион. Хан во интервјуто подсетува дека земјава веќе 10 години чека на отворање на преговорите, блокирани поради спорот со Грција. Сега кога овој проблем е решен, благодарение на политичката храброст и одлучност на двајцата лидери, и кога констатиравме одличен напредок во внатрешните реформи, би било многу разочарувачки ако отворањето на пристапните преговори повторно се одложи. Интервјуто на Хан доаѓа еден ден по пораката која стигна од Париз, дека Франција останува резервирана за отворање пристапни преговори со Северна Македонија и Албанија во јуни. При тоа тој упати порака до европските земји, скептични за проширувањето, дека тие не смеат да ја занемарат политиката на Европската Унија за проширување, велики дека Западниот Балкан не сме да им се препушти на Русија, Кина, Турција, кои не ги интересираат европските стандарди. За противењето на Франција да даде зелено светло за проширување на Унијата со регионот, Хан вели. Убеден сум дека претседателот Макрон ќе го сподели моето мислење дека воопшто нема да биде во геостратешки интерес на Европската Унија да го остави Западниот Балкан на други играчи. Но геостратешкото ангажирање ќе функционира единствено доколку земјите членки, вклучително и Франција, ја потврдат европската перспектива со потврдување на индивидуалните постигнувања на земјите. Неприсуството на самитот на Западниот Балкан в понеделник во Берлин, заеднички организиран од Франција и Германија, а на кој осан лидерите од регионов ке присуствуваат и Словенија и Хрватска, Хан го објасни со тоа дека на средбата фокусот ке биде ставен на диалогот меѓу Србија и Косово, што како што вели тој е во надлежност на Федерика Могерини. Агенцијата Европа во воведот на интервјуто со Хан го пренесува ставот на Франција дека самитот го смета за неформален, на кој ке се дебатира за регионалната соработка и стабилност со охрабрување за Србија и Косово да го обнова диалогот, додека прашањето за преговорите со Скопје и Тирана не се на дневен ред, со објаснување дека тие немаат легитимитет да решаваат прашања кои се во надлежност на Европската Унија.